8 милиони евра чист домашен капитал е вредноста на новата Неуромедика болница во центарот на Скопје. Покрај најсовремената медицинска опрема, новата болница Неуромедика е единствена по тоа што поседува апартмани за пациенти со телесен хендикеп. Значи, се наоѓаме во болницата во кој што се наоѓаат најсовремени, најсофистицирани системи, вградени по сите исто стандарди, светски стандарди кои што ги бара модерната медицина денеска. Значи, направени се сите архитектонски, технички, машински уреди кои што овозможуваат наједноставна и најбрза комуникација по хоризонтална и вертикална основа, вакуум системи, БМС нагледување, мониторинг нагледување, значи, ред на чекање и така натаму, што ја прави посебно болницата различна од сите други. Како што реков, имаме 23 амбуланти, дијагностички процедури и апарати кои што се, како што се магнетна резонанца, компјутерска томографија, рентген дијагностика, ехо дијагностика и така натаму. Две операциони сали, болнички апартмани, еднокреветни, двокреветни, ВИП апартмани и за пристапност апартмани на инвалиди, што не прави навистина посебни. Канцеларии за менаџерски тим, сите оние приклучни елементи кои што се, нели, потребни за функционирање на една болница. Она што во моментот, значи, морам да напомнам, почнуваме со поликлиничко-дијагностички оддел, иако целиот објект е готов, за неколку месеци ќе почнеме со првите оперативни захвати, да се завршат сите административно-технички работи од тој аспект и се надевам дека со повисоките операции, значи оние операции кои што се изведуваат со пософистицираните оперативи, ќе ги почнеме пред Нова година. Значи, во објектот се вработени во моментот 130 вработени, тој тренд ќе продолжи да се движи во нагорна линија, се надеваме дека до Нова година таа бројка ќе се движи меѓу 180 и 200 и едно огромно благодарам за сите овие 25 години, за сите наши лојални пациенти кои што им ја подарувам оваа болница како поддршка за сето она што го даваат секојдневно со нивното присуство и користењето на услугите на Неуромедика. Новата Неуромедика болница е чист македонски бренд и целосно македонска инвестиција, вели директорот и сопственик на Неуромедика, доктор Емил Угриновски. Наша гордост е, од тие 8 милиона евра, 5 милиона е градежниот дел, 3 милиона е медицинската опрема, не сметајќи тука и добар дел од опремата која што ја извршивме дислокација на постоечката. Она што не прави посебно горди што, како ретко кој, што е ова чисто македонска инвестиција, значи нема странски капитал и морам да напомнам дека тоа и го напомнав на говорот дека е посебна гордост што останавме чисто македонски бренд и како таков сме препознатливи не само во Македонија, туку и во регионот. Неуромедика, 25 години, партнер на вашето здравје.